Господине, колку како еколошко друштво алармирате пред надлежните институции за појавата на диви депонии во Струмица и Струмишкиот регион? Или само сте сконцентрирани на општина Струмица? Стануваат ли тие наше секојдневие дивите депонии и на што се должи тоа? Па можеш да кажем дека Планетум и во мисијата на самата организација има предвид да работи со отпад, со управување со отпад и може од наше секојдневно искуство и досега реализирани проекти, можеш да кажам дека да, постои проблемот со дивите депонии, не само во Струмица, во општина Струмица и во Струмичкиот регион, но тоа е проблем во цела Македонија. Планетум досега има реализирано повеќе кампањи и активности за дивите депонии, но мислам дека тие не дадоа резултат, многу малку или воопшто не дадоа резултат. Можеш да кажам и дека и самото комунално предпријатие, од наше искуство, бидејќи сме учествували во нивни активности, тие имаат чистено повеќе пати дивите депонии, но повторно се враќа првобитната состојба по некое време, значи пак се повторува истиот случај. Се чисти и пак имаме дивите депонии, пак се чисти, пак имаме дивите депонии. И мислам дека главен проблем кај нас е човечкиот фактор. Ние како држава или како општина може би треба да размислиме малку по-систематски да се реши овој проблем и да не дозволиме значи странци што идат кај нас да гледаат со подсмев, бидејќи стварно насекаде ги има дивите депонии. И по наше согледување мислиме дека прво и основно е континуирано едукација на населението за дивите депонии. За отпадот, каде се фрла, што се фрла, да се селектира, да се собира. Исто така, многу важно е организираното собирање на отпадот и од рурални, и од урбани средини. И најважно е инспекцијскиот надзор, значи инспекциите да се ја вршат својата работа и да го применуваат началото од законот за отпад, значи загадувачот плаќа. Ако некој се види дека загадува или фрла отпад на несоодветно место, одма да се примени казна. Да. Дивите депонии се појава почесто во руралните средини наместо во урбаните средини. Го спомнавте фактот на организирано собирање на отпадот и управување со него. Значи ли тоа дека комуналните предпријатија треба да обезбедат услови за организирано собирање од сите населени места? Да, тоа мислам дека и треба да го обезбедат и тоа мислам дека е и најглавниот проблем, затоа што кога нема организирано собирање, луѓето сами се снаоѓаат и го фрлат отпадот кој како што ќе стигне. Некои од населените места се организирани и имаат соодветно место каде ги фрлат своите отпадоци, а некои и немаат и каде што ќе најдат, фрлат и така се стварат и самите диви депонии. Но мислам ако се реализира нели идејата за јавно-приватно партнерство и дојде концесионер и работи на депонијата и направи современа санитарна депонија за сите 10 општини регионални. Регионални депонии треба да се направат повеќе низ Македонија, една кај нас, која ќе опфаќа 10 општини. Мислам дека проблемот би можел да се реши, но пак оставам и на свеста на народот, значи тоа е колективна одговорност, јас би ја нарекол, бидејќи мислам дека не само инспекциите служби или комуналните предпријатија, туку и сите ние треба да бидеме надзор и ако гледаме дека некој фрла, треба да го пријавиме соодветно на одредна институција за да може да биде казна. Значи сите во некој случај треба да бидеме инспектори и да ја чуваме животната средина. И во тој контекст, дали е потребно и нешто менување на законската регулатива, бидејќи вообичаено граѓаните не пријавуваат вакви случаеви, инспекторите не можат да затечат вакви случаеви и многу малку има казни против загадувачите. Законот има пропишено, значи го реков и началот закадувачот плаќа или одговорност на производителот. Тоа е пропишено, сега е до инспекцијските служби, но тие не можат да постигнат на знекате. Значи, ние како општини не располагаме со човечки ресурси, па да можеш да покриеме цел терен и да бидеме инспектори 24 часа. Затоа, велам дека секој од нас треба да биде инспектор и соодветно да пријава вакви случаеви и да не се плаши од комшијата да не го повреди. Значи,
прават проблеми овие загадувачи, не само на инспекторите, прават проблеми на сите нас. Ја загадуваат животната средина и тоа остава грда слика не само за нас, остава грда слика и тие што ја посетуваат Струмица, Струмичките околина, па и цел Македонија. Колку според вас ќе го реши проблемот доколку се формира тие регионални депонии? Па затоа рекох, значи треба континуирано да се работи и на свеста на населението. Значи концесионерот кој што ќе дојде тука не само да има задача да го собира и селектира отпадот, туку ќе треба континуирано да работи и на едукација на самото население. И тоа треба да биде постојано, од најмала возраст треба да се почне за да можат да створат навики самото население соодветно да го фрла отпадот на соодветно место или, ако потребно, да го селектира. Ако не се работи така систематски, мислам дека ќе немаме пак успех и пак ќе има диви депони. Во моментот се уште сме далеко од селективност на отпадот. Збориме за рурални средини каде што може да се произведува и органско ѓубриво. Дали таа нишка на едукација кај местното население или кај населението во руралните средини треба да се подигне во делот на производство на органско ѓубриво, со тој органски отпад кој што често пати се фрла? Па да, тоа би било пожелно. Јас сум бил, значи, во Германија на ваков вид на посета и мислам дека може и кај нас многу лесно да се организира и самото земјоделски отпад да се користи или за производство на енергија или за производство на компост. Но кај нас мислам дека сме многу далеко од организација и ќе треба да помине повеќе време за да свати самите земјоделци дека не треба да го фрлат или да го палат отпадот, туку може да го искористат соодветно за да може да добијат компост или пак да го претворат во енергија што ќе ја користат тие самите.